Првиот контакт со народните инструменти ми е уште од најраното детство, кога за прв пат ги чув звуците на благородниот инструмент. Чул дека и некој мој прадедо изработувал кавали. Изработката е рачна и многу мако трпна. Прво треба да го обработам рустикалното дрво, да го оживеам, да му внесам душа, која во вид на автентична мелодија ќе излезе од инструментот. Зидот на кавалот од северната страна треба да биде подебел, за разлика од јужната страна на втората половина од дрвото.
Со парчење стакло се гребе зидот и се вади мал слој, со што не може да се пробуши зидот на кавалот. На крајот кога ќе се оформи инструментот, следува фаза на шмирлање, а самиот крај е штимањето, кое е најотговорната работа во целата изработка на инструментот. Македонскиот кавал е уникатен како по изглед, така и по звук и се разликува од сите други кавали. Кавалот е карактеристичен по тенките зидови, а како резултат на тие тенки зидови се добива пријатен кадифен пол звук кој е секој уво го плени. Легендарниот кавалџија Миле Коларов пред својата смрт ми раскажуваше: како овчарче умеев чудесно да го успокојувам сталото. Со мелодија ги натерував овците да ми се качуваат на рамото како гулами. Сега, остарен, кога ти ми се разбие сонот и кога ти ми се возбудат мислите како некогаш овците, станувам и свирам по месечина за да си успокојам и ублажам душата. Чинам во распонот помеѓу овие две слики е содржано сето заумно метафизичко таинство на кавалот и неговиот бесмртен звук. Од едноставна утилитарна пастирска направа, наменета за успокојување на стадлото со цел кротко пасење и спокојно, здраво асимилирање на храната, заради побујна млечност и квалитетна волна, до музички инструмент подобен да ги воспее и природата, и животот, и божественото битие на душата.